ние пробуваме да ископаме, да пронајдеме зошто некои деца се наоѓаат обседнати од некој спорт, а некои не. И веќе знаеме дека тајната на успехот, една од тајните на успесите, нема тајни, ама едната е да се обседнеш со дисциплината, со вештината, со што и да е, уметник, байкер, атлетичар, фудбалер, што и да е, муабетот од преска. Ако сака 12 сата да тренира, остај го 12 сата. Се обседнало тоа дете. Так. Ама ја до некаде имав чувство до сега дека тоа е, кажи речи, рандом случајност. Оноа што се вика од Господ. Некој се обседнува, некој не. Ами интерес има или не? Немаш влијание ти дали ќе се обседнало детево или не. Ти ми праиш да го подразмислам малце тоа и да како добивам впечаток дека ти можно е да имаш влијание на дете да развие обсесија. Иако може би почнало со одредено ниво на интерес, гледајки те тебе колку си 200% у ова и да му се створи Саше, него, да? И на него да му се може да или биде заразно. Да биде заразно. Да му се так. Даде, да му се даде дозвола дека да мо обседни така се, треба, да. Обседни се, се има кој ќе те подржи, нема да биде, не е ова забрането. Ќе го ќе биде, ќе се цени. На бар тоа, тоа дефинитивно го праиш. Ако оти јас некогаш се имам осеќано да не смеам да се обседнам, да не е необзирно кон другите. Ако јас се обседнам од сабајле до вечер, ќе почнеме да ме зборат, ти си себичен, не мислиш на никој друг, дај треба се овие да излеземе, се овие да си играме, и ти како дете не си доволно зрел да размислиш... Peer pressure. Чекај се, а стварно бе да не е убаво ја да сум обседна, да. Дај да бидеме малце по-културни, по-умерени. Да, како кој сум ја, шо различен ли ќе бидам? Така што на некој таков ти ќе му даеш дозвола да се обседне. Ама ја и подлабоко би отишол. На некој што само од интерес и љубопитност почнал, ќе се зарази од твојата пасија. Да. И ќе види дека, значи има верзија на животот у која што ја можам да бидам и обседнат. Па дај да се обседнам. Така што малце ми го... Не е погрешно. Знаеш што се имаше случувано? Много интересно. Што се имаше, сега ти кажам, пример за ова. Јас кога бев у работнички како играч, кога влагав од млади категории во сениори, јас бев обседнат. Знаеш ли како ми ја убија желбата? Не, точно знам. Ти ја убија желбата по старите. Постарите, оној менталитетот нас гаден, што тие имаат по 30 години, веќе не успеале останали у македонско првенство и ти доаѓаш. Ти возбуден, дали идам, останувам после тренинг, трчам прв. Кога има трчање прв, идам, шо праиш бе ти? Ајде врати се назад, бе. Што глумате, знаеш? И од тоа цело време ти нас ќе не знаме на тренерот. Таму тебе не ти се слуша зборот, брат. Таму не ти се слуша зборот, пошто ти си дојден од младинци, тебе они се веќе таму, знаеш. Црева испреплетени меѓу себе, тебе не ти дозволуваат ти да пракнеш. Па тоа те убива у поинт. Тоа е сегде тука. Јас тоа го кажам, јас децава, пошто го пројдов тоа најгадното, ги спремам психички, секако ги спремам за тоа што ги чека родителите. Не може, знаеш, родителите многу се меки со децата. Многу е различно, многу се меки, они не се свесни што ги пуштаат, брат. Ово е фудбалов и спортот е без, не знам како да кажам, брат. Она, одврат, не одвратна и неблагодарна, брутал. Најбрутал на свет. Тоа ја кажем како најбрутално нешто. Таму те јадат. Те јадат, живи. У таа соблекувална, они не се свесни што ги чека децава сега. Они не се свесни што ги чека. Таму те гледа како, ти не постоиш бе, детаво, кој си ти бе, кој си ти да ме да ми го взимаш лебот бе. Знаеш колко е тоа тешко тој да го пребродиш тоа дете. Тој момент детово да го пребради. Ја ги терам на тоа све, ја ги држам под страшна дисциплина. Ама они не го сваќаат дека тоа ја го правам само за мене добро. Не е детето, на мама, облечи го ова. Ја тоа се сгрозувам, кој ќе видам, ја се сгрозувам. Облечи го, осте го бе, ништо нема му биде бе, луѓе. Дајте нека се снаоѓа бе, нека се бори бе, не знаеш колку тешко ќе биде бе. Ама ќе биде тешко бе, луѓе. Они го пијат со сласт тоа твоето. Они не бегаат от тоа, леле кире, што ни праеше.
ја ги имам приметано, бе, они се жедни за интензитет. Да. 7 годишни дечиња, бе, ваха. Едвај че он прв пат гледа дека такво нешто може. Не бе, тоа ќе, тоа ќе ги уништиме тие, или добива дозвола прв пат. Од таа умереност од секаде, од баби, од родители, од комши, од други, од таа умереност, они се жедни за интензитет. Да. И ти, некој ќе те чуе сега и ќе си помисли, леве, што им прави овој на децава? Абе, децава плачат за тоа твоето, бе. Тој едвај чека да дое да му ја правиш таа дисциплина. Вака те гледа. Од свој искуство кажам. Па така, што ќе кажеш, тешкиот, јас само тешките работи ги знаеш, така? Така ми кажа. Само тешкото, тоа што мако тртно сум се изборил, тоа ми сум бил најгордбен на себе. Да, бе, многу, не знаеш што ги чека. Многу ги ти не знаеш што е тоа. Мене прв тренер по кошарка, јас сум трето одделение. Прв тренер по кошарка, еден стар укардел Мики, дедо беше, едно толку криво му гледаше. Уште кога се уште немаше клуб Соколи. Што туку отворија кошаркарска школа Соколи у Кардел. Прв тренинг ја доаѓам, редење и не знам, некој дете не послуша нешто и овој зимање баскет, рогање од еден на друг крај и дерење. Искача! Дерење на цел глас, ама тоа е олд скул, свакија што и така знае. А ние 30 деца тука, прв пат се гледаме баскет, нешто реди, сталки, лева, десна, ајде, градни, ајде од земја. И некој дете нешто направи, на рогање, тоа топка на експлодира, човече. Сала можам да замислам што. Ја идам го раскажувам тоа со вау, што видов, колку јако. Мене прв инстинкт ми беше едвај чекам да доам на ниво на кое што овој тренер ќе каже дека сум на неговиот стандард на очекување. Ја не доев дома а се жалам. А моите го слушаат тоа и си мислат дека ова е претеризам што се дешава. Да, така. И нешто ми сврте, а му обет е, абе, да не е добро ова, не, ја, рикање, плачење, затварање, укупатило, мислам дека нема ме пуштат. Не бе, луѓе, сакам да го достигнам ја овој стандард. Ја со срце тврдам дека сите деца се такви. И превише ги омекнуваме. Превише. Премногу. Сите се такви пред... Ама со текот на времето на омекнатоста. Е, ние ги правим, да. Ја задниот воз за кошарка втора лига Ангели. Идам на тој му викам, слушай, спремен сум луѓе да јадам, викам, тука ќе умрам од тренинг. Е, ај следен пат најаден дојдите. Во, да, мајко мила. Ја шапри. Толку од кошарка за мене живот. Ај се здрави. Толку? Аве катастроф. И за тоа со цело срце сум ти благодарен, благодарен сум ти што постоиш. Не, абе не за фудбал бе, тоа дете за животот бе. И да заборај фудбал утре, тоа е друг тип на човек ќе биде тоа. Тоа дете ќе биде друг тип на човек. Јас викам, ние ги спремаме за тоа што ги чека. Ови... Абе, тој сака утре и министер да биде, и бизнисмен така, да така, биде, и, да. И било што да биде. Сија тоа го зборев, сите другари што мисля што продолжија со футбол, понатага не ли се откажа, делом продолжија, се изградија како личности, ама збориме за карактери, невидени карактери. Секој еден што ми бил у тој круг, сите стана ако што треба. Дали се откажа или не? Ама не крвнички што тренира. Крвнички, тоа што беше. Тоа, и зато ти викам, знаеш, не го поминале патот од спортиста, ќе биде сварно, станува човек, станува карактер, ја тоа цело време сакам да им го ставам у глава, дека оној момент на никогаш откажување, тоа го зборев и пред кога, тој момент кој ќе им го ставиш у глава, тоа е тоа. Абе, воин бе, воин ке се. Воин, ја тоа, па ние сме, затоа викам, гладиатори сме, не гледа народ, јавна работа е, не гледа, ние учествуваме во арена, внатре, на вивоа, се бориш. Ја дури би одбегнала ако користам зборот се откажале. Не го не му било судено а биде фудбалер. И само ја пренасочил енергијата во друго нешто. Да. Он не се откажал. Енергијата и желбата останала, ја пренасочил у што и дае сега нешто друго. Ама таа енергија, тој елан, тие правила, тие стандарди високи. Така е. Он само ќе ги почне да ги користи. Што и да е наредната ера од неговиот живот. Так.